Бизнес-секторот на денешнава средба имаше можност да даде свој предлози во делот на законските регулативи за даноците, царината, животната средина и за работните односи. Ирена Мојсовска од Стопанската комора на Македонија вели дека од овие инфосесии заклучоците ќе бидат дадени на крајот од проектот, а досега компаниите укажале дека имаат одредени потешкоти во делот на царината и отпадот. Не гледаме дека има потешкоти во применувањето, меѓутоа сите оние работи кои што ги имаат, да кажеме, потешкоти при некои, да речеме, царински постапки или во делот на даноците или во делот на отпадо и така натака, се некои теми кои што главно компаниите ги кажуваат, така да ќе видиме понатака. Значи, сето ова се прави со цел да ги дефинираме проблемите, а потоа да дадаме и конкретни предлози. Владко Панов, советник за екологија во Општина Штип, вели дека компаниите кои имаат А и Б интегрирани дозволи постојано се консултираат со нив и со консултантските куќи. Забележува дека текстилниот сектор досега го има потенцирано проблемот со складирање и депонирање на отпадот по процесот на производство. Ние го имаме тој проблем евидентирано како нас на единица на локална самоуправа. Во секој случај тоа е прашање кај што треба нели на повисоко ниво да се решава. Ние како единица на локална самоуправа не сме во можност да го решаваме тој проблем. Според моји информации тој се решава на еден начин каде што нели тој отпад кој што е од процесот на производство, во овој случај нели текстилниот отпад, тој за жал завршува кај нас на депонијата. Се надеваме дека со формирањето на регионалната депонија и со нели напредните практики и со директивите на Европската унија и тој случај, односно и тој проблем нели ќе се фати. Проектот партнерство за подобра бизнис регулатива во Македонија ќе се одвива до 7 јуни и ги офаќа сите региони во земјава.